секојдневните моменти се подобри доколку ги поминете со најблиските и без да ви недостига време. Уживајте во Аргета без грижи. 9 часот и 17 минути веќе нашето точно време, уште малку 18 минути. Нашиот тим на канал 77 мора да кажеме дека е максимално расположен денес да релаксира се до 10 часот на канал 77. Ако добро се сеќавате, јас вчера зборував за оние мали работи кои што не спречуваат во нашите секојдневни моменти да бидат подобри. Во мојот случај тоа вчера беше појадокот, бидејќи вчера ета толку обврски што имав, заборавав да јадам, така да денес се надевам дека нема да го сторам сето тоа, а кога можам да појадувам секој утро, знам дека тогаш ќе бидам поздрава, знам дека тогаш и пред се ќе бидам нели малку порасположена. Денес сакам да додадам нешто дека сите знаеме нели дека појадокот е можеби најбитниот оброк во целиот ден, но не секој појадок е нели добар. Сигурно не е добро секое утро да појадувате, а исто така и јас да појадувам ете нешто штетно што содржи штетни конзерванси, исто така и штетни адитиви во себе. Како размислувате вие? Што мислите? Што можете да направите за вашиот ден да биде подобар? Уште еднаш денес ќе ве подсетиме дека може да отворите веб страната argeta-best.com и да ги напишете вашите коментари, односно вашите сугестии и да освоите навистина вредна награда. Кога ви кажувам вредна и навистина мислам дека е вредна 50.000 денари. Рековме што може да го направи вашиот ден да биде подобар. Ги очекуваме Македонија вашите коментари. Сега слушате радио, ние продолжуваме да се релаксираме од Штипското студио на канал 77. Рековме до 10 часот Симона и Диджа Пене се ваше друштво. Време е сега за реклами, по рекламите ги слушаме што ако не неактуелните странски хитови. Без вештачки адитиви, без глутен, без грижи, едноставно Аргета. А како ти најмногу ја сакаш? Да подсетим уште еднаш дека ета оваа година Аргета лансираше навистина една одлична кампања со која не потикнува да размислиме што е тоа без кои нашите секојдневни моменти би биле подобри. Со сето ова и мене ме натерајте да размислам за моето секојдневие, за мојот живот, што е она без која моите нели секојдневни моменти би биле подобри. Знаете што сватив дека моето секојдневие би било подобро доколку ниту еден ден не го прескокнувам, односно не го пропуштам појадокот. Исто така ќе се потрудам и моите секојдневни моменти да бидат без штетни адитиви, без штетни конзерванси и без глутен. Би сакала исто така и денес ете, односно и ова утро да ги прочитам вашите мислења што може да го направи вашиот ден да биде подобар. Рековме дека треба да отворите само веб страната argeta-best.com и да ги напишете вашите коментари, односно вашите мислења. Јас ќе го направам уште веднаш сето тоа, уште сега ќе се вклучам на нивниот вебсайт. Да ве подсетиме и дека неколку рекници ќе освојат навистина убава награда во вредност до 50.000 динари. Затоа вредно го ставите вашиот коментар да напишете што е она без која вашето секојдневие ќе биде подобро. Ние ги очекуваме вашите коментари, ви продолжите да слушате навистина прекрасна музика на радио мрежа канал 77 и за многу малку, односно за многу кратко време се враќаме повторно во студиот. Морам да кажам дека овој надпревар ги обседна ета сите овде кај нас во студиото, сите се обидуваат да го дадат најкреативниот одговор без што нивните секојдневни моменти би биле подобри. Еден од колегите рече дека неговиот ден би бил подобар доколку може да се откаже од втората кафа, бидејќи во никој случај не може да се откаже. Колешката смета пак дека незините секојдневни моменти би биле подобри доколку не се среќава со намуртени ликови во текот на денот, а некој едноставно кажа без нервозни шофери додека патува од дома па се до овде до студиото на канал 77. Мене навистина живо ме интересира што она без која вашето секојдневие би било подобро. Рековме дека треба да се вклучите на вебсајтот argeta-best.com и да го напишете вашиот одговор, односно да го напишете вашето мислење без што мислите дека вашите секојдневни моменти или без што вашето секојдневие би било подобро. Рековме откако ќе го напишете одговорот, најкреативните ќе си освојат навистина вредна награда од неверојатни 50.000 динари. Додека ние Македонија ги очекуваме вашите одговори и утре исто така не заборавите да ќе продолжиме да зборуваме за оваа навистина доста креативна и доста интересна наградна игра на Аргета, но сепак јас овде некада бидејќи дојде крајот на нашето денешно дружење, морам да ви кажам едно големо чао. Ви посакувам да имате навистина прекрасен ден. Уживајте, дружете се само со среќни, со позитивни
интересни луѓе на мртините ликови, оставете ги малку настрана и не забравајте доколку се уште не сте појадувале да го направите сето тоа. Вашите коментари ги очекуваме каде што рековме утре. Нормално ќе ве подружиме од Штипското студио и ќе ги читаме сите ваши сугестии, сите ваши мислења и сите ваши коментари. Мене ми простанува уште еднаш да ве поздравам сите вас, да ви посакам уште еднаш да имате убав ден и нормално да ви се заблагодарам за вашето друштво. Знам дека бевте вие наше друштво во изминативе 3 часа. Од Штипското студио ве дружав ја заедно со мојот драг колега, тоа е Владко Пине Кралев. За крај да подсетиме само и дека главниот одговорен уредник е Весна Крстева, водител реков дека ви бев ја, Симона Трнинкова, процент Владко Пине Кралев, продукција канал 77. Денешната дата е 9 мај 2018. Ве сакаме сите Македонија голем поздрав од Штип. Чао, чао.